Словенија ќе вработува преведувачи од Македонија. Ова е шанса за штипските студенти кои студираат или завршиле на оваа насока, да работат за еминентни преведувачки бироа во Словенија. Можноста за вработување на студенти на УГД е резултат на соработката на Филолошкиот факултет со ПСД од Словенија, како проектна активност. Овој проект нуди понатаму и нивно вработување, што треба секако да се напомене или да се истакне, да се стави акцент на тоа. Оние студенти кои што или оние кандидати кои што ќе се пријават на овој проект и кои што ќе постигнат видни резултати, ќе бидат ангажирани од оваа еминентна фирма и ќе добиваат надоместок за тоа. За да се изберат најдобрите, Филолошкиот факултет ќе распише оглас на кој ќе може да се пријават сите заинтересирани. Освен од насоката превод и толкување, шанса ќе им се даде и на сите останати студенти на УГД. Во меѓувреме, студентите на оваа насока учат нови техники и алатки за преведување, директно од словенските експерти. За да покажеме како тие алатки од почеток се инсталираат, како се користат и всушност како се користат само деловите од тие алатки. Денес конкретно имаме една опција која што се вика WinAlign, здружување на изворен и преведен текст. Утре ќе имаме и практично ќе покажеме на студенти во нивните училници како практично тие ќе ги вршат работите на WinAlign и така натаму. Проектот Ментор ќе трае во наредните две години и има за цел да менторира што повеќе студенти за да станат самостојни преведувачи.